Дали мисли стварно? Нема потреба видеото јас да го најавам, кога седам на страна, веќе знаете за што се работи. Точно така, претпоставки за мене, бате. Значи, Вадин снимиме претпоставки за мене после толку време. Арно, ама во столот, на пример, мен ми пречи. И как ќе тргнеме? Ќе тргнеме така. Знам оти не беше добра транзицијата, може сум ја и погодил, кој знае. Немам врска. Така да, сега се префрламе на кај Инстаграмот и мораме да ги отвориме вашите претпоставки. Иначе сношти ги кладех на Инстаграм, кој не ме следи на Инстаграм, Лаки Царе. Приватен ми е профил, да, намерно, поради тоа што од 4170 followers паднах на 4915. Тие се околу 200 и, не 200, ама 180 followers. 170, 80, 190 може, не знам. Така да ќе отвориме стори. Океј, Жика шетал куче, го гледам. Добре. Чим шета кучеина, добар тип е Жика. Тоа ме ареса. Значи, отвараме стори. Имаме see all, и има доста, мислам за кратко време, пошто сношти го објавихме дека 2 саат валјда или 1, не знам. И за толку малку време има доста. Има доста претпоставки, така да нема да чекаме до после да ни постават, пошто Вадин мора видео да излезе. Моментално, ако не ми верувавте, моментално сме 26 април. И Вадин го снимаме видеото, и Вадин го објаваме видеото. Заради тоа што немаме видео клано 2-3 дена, леле, телефонот. Сега може да почнеме со Илиевски.17, многу си набилдан. Па види, не сум набилдан, али сакам да почнем на теретана, а во што го имам не ми стои мен набилдан. Многу слабо, бате. Во, што е во, ништо. Или во. Ау, гашите, бате, ми се дигнаа. Можда минимал таа достигнавам, али сум задоволен со тоа што го имам. Значи, сум задоволен со тоа што го имам, не викам не. Поради тоа што секој пат треба да бидеш задоволен со тоа што го имаш. Исто така Илиевски вика многу си висок. Океј, за висок тука си вправо, поради тоа што не сум низок, али сум 1,90 м. Што значи сум доста висок. Барем за мене, јас така мислам. Сега, ако мислите вие оти 1,90 м не е високо, тогаш елајте да се мериме. Мислам, ако сте 1,70 м или 80, ако сте 2 метра, ќе правим муабет. Не дека ме сакаше кога се запознавме, ама добро и поздрав до публиката. Тогаш беше не знам кога, може има едно 2-3 години. И да ти кажам право, искрено те саках, да. Леле, ако го потресувам уште малку телефонот ќе падне. Искрено те саках, да ти кажам право, значи многу дешавки се десија. Нема тери story time да раскажувам. И само знаеш што биде. Савова ми вика, пушиш цигаре и имиш пробано трева, иу, никој пат. Цигари немам пробано, немам помирисано ништо, трева исто, поради тоа што сум тип што не може да поднесе алкохол, цигари, треви, дроги, глупости, бла, бла, бла. И гледам што подалеко да избегнам од тие работи. Ја, на пример, ќе земам тато, мама за пример, ето, они пушат цигари, да. Не пијат алкохол, фала Богу, али цигари пушат, да. И јас секој пат кога пушат они или одам в друга соба, или јас ги избегавам поради тоа што мен не ми е убаво. Едноставно не ми е убаво, знаеш, да дишам таков нечист воздух и кадеш, да кажеме, чад од цигарите, нели, што викат. Или едино кога сум вонка, гледам кога некој пуши да го избиколам или да го избегавам, пошто не знам како ти кажам, не ми е убаво, едноставно иу. Оти си голема бедарија, no hate. Киров, гомнар ни един глуп. Поздрав до тебе. Дека си цар. Тарик Фератовски, поздрав, брато, и до тебе. Јанев Атанас ми вика дека си за ВМРО, бе. Океј. Не, искрено, ако правим муабет, политика не пратум, иако имам 19 години, не сум гласал и не ни лагам, пошто ни арно видувам од нив, ни лошо видувам, а ни се разбирам. Така да не можеш да ми кажеш се гласи, не гласи, за кој гласа. Тие работи, тие муабети тек мен не поминуваат. Не се замарам со политика и не ни лагам. Заеби, не сме сега за тоа тука дојдени. Анзо ми вика дека немаш мозок, што правиш? Кумановска глава не може да га замени никој. Бате, барем ти не ми кажувај оти немам мозок, ти си најзабеганта глава. Касапов вика, претпоставам дека си добро дете и дека си брат мој. Тоа е точно, брато, али за брат мој, али за добро дете сум, али у моменти, а у моменти сум ненормален. Вика така, добро, за што ситно мислите другираш, тревар или как и да е? Ја го, за Ѓошев павкаш. What? Зашо мислите тревкар? Као, немам пробано и не ни планирам. Мислам, можда некој пат у иднина, али барем за сега, фала Богу, не. XX Михаил XX, порно ѕвезда Лаки Царе, no hate. Па види, имам време до там да стигнам. И тоа многу време имам да стигнам до там. Песната што ќе ја правиш на 8 мај, ако можеш, искари ја, или касаиш, поздрав. дали мисли стварно дека ќе ја пуштам песната. Ха, ха, ха. Леле, леле, брат, како те заебав. Немој сега ти да избегаш, гледај го видеото и клади го на сторито твое. Леле, зошто пеам како поп? Ха, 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 ха. А види, не знам дали да ваѓам на 8 мај. Може и покасно. А може и на јуни да искарам, немам појма. Има време, една копа време има. Ристов, Ристе 33. Бате, не се слушам слабо, ти немаш пуштено глас. Пушти малце глас и ќе ме чуеш. Сега добар ли сум? Ха, ха, ха. Поздрав до Ристовски М004, вика дека ги почитуваш и помалите јутубери од тебе. Ако сакаш да знаеш, бате, за мене нема помал, поголем јутубер. Дека мене сите се јутубери. Кога ти кажам, мене не ми мене тоа што јас имам 9100 суба, или имам 100 суба, или имам 90.100 суба. Кога одиш ти на работа, у фабрика, у фирма, без разлика. Кажи ми ти на мен дали ги поздравиш или дали ги вредиш, дали им јадеш гомна, дали ги поддржаш или не ги поддржаш на куварте, ако ти си шеф на некој, на било шо, или на келнерте дали им јадеш гомна, оти ето, пример, они земат, да кажем, помалечка плата од тебе, пошто ти си газда, да кажем, ти имаш нека поголема функција. И сега ти дали ги сметиш нив за вработени или не? Дека мене нема дискриминација, е, ти си помалечок јутубер, е, ти си поголем јутубер. Поради тоа што јас знам од дека имам почнано и знам до дека имам стигнано. Е, сега на мен не може да дојде некој да ми каже, е, ти така вака. Кога јас сум меѓу првите у сцената. И тоа меѓу првите што устанале, не што се откажале. Значи, првите што устанале до ден денес да снимат. И не може на мен некој да дојде да ми продаве кисели краставици, кога јас се знам за ЈТМКД. Баш се што се има десено, а што ќе се десе, не знам. Може да и знам, али не сум да кажам. Гиги Бучко вика слаб си на фудбал. Тука ќе те прекинам. 11 години тренирам фудбал и за мене мислам дека многу добро знам. Е, сега, ако мислиш ти оти не знам, тогаш може да се пробаме кад очеш, буразерче. Just call me when you need me. I'll be on the way. Бато, како да кажам дека ја сакам? Океј, вие не се совети, али ќе правам и такво видео. Али веќе кога го прочитаме, како да и кажам дека ја сакам? Едноставно, бате. И пишеш на Инстаграм, ако не е од твој град, здраво, така и така работата, сам да ти признам нешто. Саиш се љутиш, саиш не, јас тоа чувствувам. Последните денови имам нешто што чувствувам према тебе, некак усеќам оти ма аресиш, некак ма привлечевиш, некак убава ми си, добар карактер имаш во тоа. Ако од исти град, викнувиш, истото и укажуваш уживо. Тоа е тоа. Немиш нешто плус минус. Илија Иванов, Иле. Дали имаш пробано трева? Не. Колку пата да ви кажам? Значи, немам пробано трева, не знам зашо ме направите тревар, тревкар, другераш, как и да е. Не знам зашо. Али океј, така да последното прашање за денес, Петар Силјан, бате најако, поздрав брато до тебе, фала ти многу. Можда сум најјак. Не, не сум, не сум, не сум. Тука ќе те прекинам, пошто не сум бате најако, али одумна дека најјакте. Можда сум в некоја срдична, средна, балансирана, минимализирана, средична категорија. Не знам. Можда. Така да поздрав до тебе, брато. Опа, чеки, не го исклучиме снимањето. Така да, дечки, тоа беше тоа за овие претпоставки. Доколку ви се допадна, оставете лајк, коментирајте хештег Лаки Арми за да бидете поздравени во наредно видео. Заследете ме на Инстаграм Лаки Царе, заследете ме на ТикТок Лаки Царе, заследете ме на Трово Лаки Царе, пошто од први почнувам со стримови. И тоа е тоа, ја немам што повеќе да ви кажам, а ние се гледаме од први на Трово, со Трово знакче дека влеговме во Трово 500. Ви благодариме за 1600 сати што и направивме. Ви благодариме за парите што треба да ги земам, ви благодариме за тоа што учествувавте на гивавеј и ќе има нови, поради тоа што веќе влегов во Трово 500 и како што реков, ми помогнавте да направам сати и да земам пари, па така да ве очекуваат нови гивавејс, а јас ве очекувам да ме заследите на Трово. Јас немам што повеќе да ви кажам, а ние се гледаме во наредно видео. А до тогаш, поздрав сите, чао.